Ако га излегов од затвор, првата мисла ми беше да си го одземам животот. Кој си ти? Никој. Сакам да ја слушнам приказната докрај. Петре, хајде продолжи. Има уште време до полноќ. Хајде, Петре. Зимата одвоја преживеа. Снег, улици, волци. Доста за вечерва. Спомените ме замуруваат. Подарок за Боселка за нова година. Ви посакувам добро здравје и првиот пролетен ден да се вратите в село. Цела есен, зима помина. Ги има однесено реката или ги крие некој вир? Тоа што не ги најдовме во реката, тоа ми дава надеж. Доволно ловивте. Има за ручек. Стрико рече да не фаќаме повеќе од колку што ни треба. Нешто мирис. Боселке, земи го бардето и истури вода. Брзо! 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 Силка, ми спонсаш! Бегај на двор! Пати му ште една! Ајде, излегувајте, готово! Јас изразив 4, а Петре 2. Уште една и ќе го победам. Уште некој ден па ќе се пробуме на нашата река, со вистински алици, а не вака. Не ми ја споменувај реката. Често ја сонувам на дојдена и дива. Се плашам дури и во сонот.
Дай назад! Ты что? Босилка! Трико продал. Thank you.
темел. И купината изгоре. А другите кози? Се разбегале. Но, ќе ги присобереме некако. Стрико, ќе направиме нова куќа. Не одиме в село додека не изградиме. Сигурно сте гладни и уморни, а? Петре, ајде соберете дрва. Вечера ќе биде студено. Ајде, Петре, ајде. Стрико? Да. Кога собиравме дрва, забележав дека нешто се движи позади. Мислам дека некој не следи. Знам. Знам кој не следи. Кој? Една наша добра пријателка, Илинка. Зошто бега од нас? Секоја вечер си доаѓаше дома. Зошто сега бега? Да, навикна со нас. Сега ќе биде тешко да се снајдам во дивината. Хајде, хајде, деца. Хајде на спијање. Утре не чека долг пат, а задутре веќе сме в село. Кога е? Одовде го знам патот. Со тоној рид е висечкиот мост. Нагоре по реката е вирот на Страшникот. А оттаму за половина час ме в село. Ме копка нешто од внатре. Сакам да летнам до село. Од тука со мижиње можам да го најдам патот. Додиме јас и Стојанчо. Селаните ќе дојдат по вас. Со магарето не можете преку мостот. Да дојдам и јас со вас. Добро. Стојанчо и Петре, нека одат, а ние ќе причекаме овде. Само внимавајте на мостот. Одете еден по еден. Договорено? Хоцка, хоцка! И да не мислам! Кој ќе оди прв? Порано со точење одев по мостот. А сега кој ќе погледам на кај водава, како да ме фаќа страв. Ќе одам прв, да го победам стравот. Thank you.
Биле, бе! Што ти е, бе? Што бегаш? Како волци да те бркат, мајка? Остај, бе. Остај. Ова е пострашниот волци. Слушай, смиле. Ти, од која отепа, Лиска? Некако, како да си неаре, мајката? Е, си, ден си, уплашен. Што ви да кажи да чујам? Вистина. Неколку пати така и насон ми има идено. Ќе дојди, ќе залај, ќе ме погледа и ќе замине како да ме прекорува за нешто. И се така во душата нешто ќе ми се стегне, знаеш. Ама ова е страшна работа, ова не е сон. Смиле, де кажи да шујам што иде, бре? Види, напред одеше еден волк, а по него едно човечиште со едно косиште и во раката држеше еден стап со коса. А по него одеше едно магаре и неколку мали човечиња, и тие кослести. И се во кожа облечените. Страшна работа. Слушай, смиле, оди преврати некоја ракија, ќе ти помините. Слушай, си дремнал, бе, па ти се сонило нешто. Не ми веруваш, нели? Ако? Не ми веруваш, ама ова не беше сон, да знаеш. Мајката, бе, чуден човек. Луѓе! Луѓе, што е, бре, смиле? Страшна работа. Кажу, меде? Сеништа. Страшна работа. Какви сеништа, бе? Пет мина, бе. Едно човечиште така, кослесто, еден волк, магари и уште неколку малечки човечиња така. И тие кослести. Страшна работа. Чекај, велиш пет мина, не? Пет мина. Еден поголем, четворица помали. Еден голем, а другите помали и во кожи облечени така. Ама, бе, смиле, ти јуначиште беше? Што стана сега страшливец? Виле ли имаш пушка, бе? Ај, грмни, не знам што ќе го плашиш. Ајде, бе, мајтап си играш со мене. Грмни. Што велиш? Малко, сеништа? Страшна работа. Страшна. Му се присторило нешто. Цврцнува во последно време троја појке. Двете, четири му се гледа. Море, пивнал, пајалка, ракијата, сега и дрвијата во... Торината му изгледат на селиште. Петри, стојаче! Не те гулај! Стојаче! Одењето, ова е Стојанче. Стојанче! Стојанче! Татко! Татко! Стојанче! Татко! Стојанче! Сико може! Ето бе! Деца моја бе! Ај, деца моја! Син ми Стојанче, не го познав. А и Петре, кога и видов со ова кучиште во воде, си помислив, волк. Се препалив. Како ќе ги препознаеш? Види колку порасна. Убавна мајка.
Анѓа и Босилка каде се? Се одмараат патем. Стрико е сонив. Баба? Каде е баба? Беше силна старица. Те чекаше докрај. Знам, тешко ти е. Ја имаше само баба ти. А учителот ми кажа, треба да се гордеш со неа. Стрико? Да. Сега сум сам, како и ти. Ајде да се вратиме во долината. Ќе изградиме куќата. Двајцата убава ќе направиме. Остави ја долината, не е таа за тебе. Треба да учиш. А долината некаде и биде убав спомен. Таа не е веќе ни за мене. Треба да се вратам. Меѓу луѓето годините минуваат, не ќе можам сам. Не си сам. Ми имаш мене. Стојанчо, Босилка, Анѓа.
целото село. Ќе живее со мене.